Не, не бегаме. Сакавте да кажете. Туку вие бегате од вистината. Ама, Александар, пак не дискутирате за договорот. Не, јас ќе дискутирам за договорот, а ти гледаш како бегаш. Еве, ајде кажете за кој член сакате да дискутираме. Јас можам вака да дискутирам, ама и ти да издржиш до крај да дискутираш вака. Го имате прочитано договорот? Александар, или сте во овие 97% што го немаат прочитано? Александар, прво плачеш, а после тоа се уфрлаш. Два пати во собрание, знаете ли зошто? Нема аргументи, користи навреди, понижувања, подметнување, така натака, и тоа ви е стил. За понижување и за подметнување немојте да дискутирате. Александар Николовски е последен што треба да дискутира. Затоа што си ги понижувате и сопствените членови, со сила ги терате да излезат на 30-ти, да се понижат сами себе и да гласаат да се прекрстат. Поголемо Вие сте единствена партија која објави со претседателот на пресконференција дека, замислете, граѓаните може да гласаат како сакаат. Знаете зошто? 11 години ги малтретиравте, 11 години ги понижувавте, 11 години ги уценувавте. Како чувме во бомбите? Ќе ги влечеме за уши. Последни сте што треба да дискутирате. За бомбите, вие се дискутирате 4 години, очигледно друга тема немате. Ви е навик. Немате друга тема освен бомбите. Александар, сега ќе зборуваме или ти ќе зборуваш? Сакаш да зборуваме за договорот? Морам да ви одговорам. Александар, сакаш ли да зборуваме за договорот? Секој може да прави на 30-ти што сака.